Драги мои, добар ден од мене, а штом ќе ме видите мене, знаете дека е време за вашата црвена линија. Денес ве ставаме пред нов предизвик, а тоа значи дека веднаш очекуваме да биде завртен нашиот добро познат телефонски број, а тоа е 023076677. Ги охрабрувам и оние кои што можеби немаат навика да се вклучуваат во вакви дискусии, но мислам дека темата ќе биде доволно интригантна со цел да го завртите бројот и да еве одговорите на нашето денешно прашање. А зашто ќе зборуваме денес? Председателот Џафери се жали дека нема начин како да се натераат пратениците да работат. Нема инструмент со кој може да се утврди кога еден пратеник дошол, а кога си заминал од собрание. Црвена линија ве прашува дали сте задоволни од работата на пратениците од вашата изборна единица. Но тоа не е единственото прашање кое го поставуваме во црвена линија. За оние кои што не следат на Инстаграм и оние кои што не следат, направете го тоа. Денес можете да гласате вака, односно да ни дадете одговор на следново прашање. Еве сега Дреже ќе ви покажат како изгледаме на Инстаграм. Ќе подсетам дека може да не следите и на Facebook црвена линија и секако на Твитер. А кога сте веќе кај Инстаграм, одиме со прашањето дали ни е потребен нов закон за работа на пратеници. Одговарате со да или не. Резултатите се знае веднаш по рекламите. А она што е сигурно, имаме и прв гледач за денеска во црвена линија. Добар ден! Ало, добар ден. Секој е добро, вие сте во црвена линија. Ве поздравувам. Оправдано присутни и кој ќе биде одговорот на нашето денешно прашање? Дали сте задоволни од работата на пратениците од вашата изборна единица? Па вака, јас сум задоволна од работата на пратениците, ама не од работата на пратениците од опозицијата. Затоа што пратеничката група од ДПМН, без разлика од која изборна единица, мислам дека треба да се застрами после нивното скандалозно однесување во собранието. И вчера ета за време на пратеничките прашања до фрла од место, нели сите гледаме колку е само тоа некултурно, ке си рече човек пратеници, нели наши народни избраници, кинеа, палеа документи, свиреа кога ќе говореше некој друг, а не од редовите на ДПМН. Не сум задоволна како се однесуваат пратениците од ДПМН, а за нивната работа нема што да се каже, бидејќи тие само кажуваат дека работат за народот, а всушност праксата е сосема спротивна. Ве благодарам, поздрав и ваш ден. Благодарам и вам што се вклучивте во црвена линија. Имаме нов гледач. Добар ден. Добар ден. Секој добро и вам. Поздрав до вас и до телевизија Телма. Поздрав и до вас оглед на тоа дека сте присутни на денешната дискусија. Да ви одговорам. На прашањето први да ви одговорам. Да, ве слушаме. Прво, потребно е подхитно закон за пратеници. Затоа што ова што се работи денеска е надвор од сите норми на живење. Некој да седи, да бега од собранија, да зема плата. Тоа е од буџетот на сите вас и на мене и на цела Република Македонија. Затоа јас ќе повикам подхитно нов закон за избори на пратеници советници. Не доста е веќе, ова не можеме да го гледаме ни овој циркус. А дали сме задоволни ние од нашите пратеници во изборната единица? Јас релативно сум задоволен, не е тоа проблем, али од другите пратеници кои што се присутни на самата сцена во собранието на Република Северна Македонија, тоа не е пратенички дом. Тоа е улигански дом. Искрено да ви кажам, затоа што вие не знам дали пратите вчера, господинот од Левица толку дрскал према премиерот се понашаше, дури го нарекуваше жвака мастика, јади семки, ај да ми удри шамар. Тоа не е начин на понашање. Затоа јас кажувам, подхитно нов закон за избори на пратеници советници. Ви благодарам многу. И јас ви благодарам, секако продолжете да не гледате, бидејќи во текот на ова издание на Црвена линија имаме нов гледач, што значи и ново мислење. Добар ден. Добар ден, сум на линија. Секако вие сте на линија, присутни на Црвена линија. Прво ќе кажам, значи,
воопшто, значи ова тема не требаше да се поставува, затоа што ја ми се чини дека од 100%, 99% не сме задоволни од работата на нашите представници кои што ги биравме ние го заокружиме нивното бројче, а ние гледаме како се понашаат во парламентот. Прво, тие примаат личен доход за нивното присуство. Второ, значи, углед на нивното однесување во самиот парламент, да свират, да тропаат, да прават недолични работи. Ја ми се чини дека сепак треба да бидат граѓани од прва ред плюс, затоа што тие не представуваат и нас, и државата, и законите во државата. Ако вака како што значи, се понашаат до сега, поубаво воопшто значи да не доаѓа во парламентот, барем да знаеме дека ги немаме, значи а личниот доход си го зголемуваат кога сакат и колку сакаат. Тие треба да бидат огледало на државата, огледало на сите нас. И ми се чини дека, значи во однос на прашањето дали треба значи измени, ми се чини дека сепак треба се донесе нов закон во кој што ќе има значи секој еден пратеник да мора да биде присутен на работното место, да мора културно да се однесува, а ако нешто не сака. А ние сега го сакаме да останете присутни во црвена линија, па еве сега едно резиме да направиме, кои се правилата, па дури кога почнуваме во животот со своите училишни обврски. Доколку, например, се сеќавате, ученик не се појави на час, му следува неоправдан. Студентот кој нема да дојде на 3 вежби не добива потпис и не може да завери семестар. Вработен кој 3 дена не доаѓа на работа и не го оправда своето отсуство со лекарска белешка или друго, добива отказ. А дали која мерка важи за пратениците во Македонското собрание кои што не се појавуваат на седници, иако се запишале како присутни во законодавниот дом? Ете, тоа е она за што дискутираме денеска во црвена линија, тоа значи за оние кои што се оправдано и неоправдано присутни или пак отсутни. Но сега кој имаме присутен на линија и тоа на црвена линија, добар ден. Добар ден, се надевам дека се слушаме. Секој добро? Убав ден. Најубав ден и вам. Да се јавам дали се задоволни од работата на пратениците од вашата изборна единица. Ја уопште не сум задоволен, нарочито од опозицијата. Продолжете. Тие се во работен однос. Ја не знам они како зимаат плата. Значи, ние што сме во работен однос, еден ден ако не дојдеме неоправдано, јас потpuno се слагам со претходната гледачка. Ако не дојдем на работа, имам неоправдано, јас немам дневница. Ја не знам они како зимаат плата. И дали не им е срам да за тој ден што ете биле тука излегле, не биле во собрание, а зимаат дневница. Ја не знам како им дозволува совеста да земат дневница за тој ден. Така да ја не можам да ги сватам. Овие што се од опозиција, тие не треба да бидат у парламент. Нарочито тоа ја пасијам. Тој не треба у парламент, тој не киде тамо клисар нека. Според вас дали е потребен нов, еве да ве прашам, според вас дали е потребен нов закон за работа на пратеници? Дали го имаме се уште гледачот? Најверојатно не, и да не заборавиме, бидејќи одамна не сме кажале такво нешто, значи не заборавајте основни правила во црвена линија, не се спомнуваат имиња, секако никако навредливи зборови кои што лудираат на насилство и така натаму и така натаму. Инаку што се однесува според деловникот на пратениците не може да им се одбие дневница. На пратеникот кој отсуствува најмалку 3 пати едно по друго од седниците на собранието, а за тоа не го известил председателот на собранието, му се одбива 5% од платата за секој ден отсуство, зашто акт се донесува Комисијата за прашање на изборите и именувањата. Одиме со вклучување на нов гледач. Добар ден. Дали се слушаме? Црвена линија.
задоволни од работата на претениците и кога бивало изборни, би требало да има една изборна единица, да знаеш за кого гласаш. Вака за еден гласаш, како вика народот, еден оди, 100 води. Другите што се по него на листа, нит ги знаеш, нит ги познаваш, главно него го гласаш и така. Си оди по протокол, како што си направиле, нит така да им одговара. Значи само една изборна единица, секој посебно да биде изгласан. И сега, како што прочитав, за 3 дена, ако не дојде на работа, 280 денари му одбиваат. Па добро, овие закони во Македонија не важат за сите. Значи, башка за парламентарците. Што е тоа, ти не оди на работа 3 дена, отиде отказ. Не 3 дена, 1 ден да не се, а не 3 дена. А ова е невидена срамота. Ја да пијав таму живо џабе, сите гледаме листата колку е таму на пиење кафе и јадење и све да не потенцирам, и ко прочитав за 3 дена 280 денари, зашто не дошле. Па видите ги од СДС, ја не знам што се фатиле сите опозиција. Кога збори за сите ако збориш. Значи, година или више, не можам да се сетам кој беше шарената, СДС не влезе у парламент. Зимава плата, кој си отиде кој не на апанажа, и си апанажа се зимава, значи за ништо не важи у државата. Они се, како да кажем, кокечна десетка им е ова дојдена. Што сакат си прават, како си прават. Нека важи законот за сите, а не за едни важи за нив посебен закон. Благодарам. Вклучуваме нов гледач. Добар ден. Дали се слушаме? Мора да признам дека од почетокот на ова издание на Црвена линија ниту еднаш немаше потреба да се каже да се намали тонот на ТВ приемникот, но најверојатно тоа сега ќе го направам. Дали е стишан телевизорот и дали зборуваме преку слушалка, бидејќи само така можеме одлично да се слушнеме. Добар ден, Црвена линија. Добро, во меѓувреме додека очекуваме, нели, гледачот пред се да го намали тонот на ТВ приемникот и да зборуваме преку слушалка, ќе потсетам дека на големо се коментира и тоа можете да го направите, се разбира, на нашата Facebook страна Црвена линија, а ако го заследите и профилот на телевизија Телма на Facebook, секако и таму ја објавуваме нашата тема. И кога сме веќе кај Facebook, има коментари, ќе прочитам еден на Милка Стојчева, која што вели само построги мерки за пратениците и тоа пред избори. И дали имаме успешна конексија на 023076677. Црвена линија ве прашува прво анкетно дали ни е потребен нов закон за работа на пратениците и дали сте воопшто задоволни од работата на пратениците од вашата изборна единица. Добар ден. Ало, добар ден. Секој е добро и вам? Секој е добро и вам ви посакувам. Потребно е сигурно секој надгледување на работа и на работните обврски на секој вработен што е. Но ви се јавува една огорчена мајка која синот и работи во војно и како што е редот си зеде 3 месеца неплатено, појде во Афганистан ради финансиски проблеми. Не можеше да се врати точно на време, задочно 3 дена доби отказ. Али што имаше војна со талибанците не можеше да се врати. И сега ми е детето без работа, а парламентарците може да дојдат да се подпишат и да не дојдат на работа. А ние, јас како работник што бев, ако не отиде 7 ден, јас немам дневница и немам редовно 100 месец на работа. И какви се тие работи да волам? Не се жалам јас. Него за синот, кога беше најглупото, одеше во првите редови, сега кога требаше да се врати задоцна и 3 дена, не може да го вратат, не може да го примат. Според вас, дали ни е потребен нов закон за работа на пратеници? Сосема сте во право, треба да се смени законот, секој треба да си се јави на работа, секој треба да си ги заврши обврските онака како што треба и како што доликува на секој. Благодарам и цениме тоа што се вклучивте во Црвена линија и искористивте можноста и ве да го кажете вашиот став во своите 90 секунди. Кога сме кај Твитер заедницата, се разбира таму неуморно твитерџиите коментираат, ќе започнеме со еден
сликовит коментар, односно сликата е од Вест, која што вели доколку пратеник 3 дена не се појави на работа, ќе добие казна од 280 денари. Магнолија вели 280 денари. Најверојатно сумата е доволна приказна сама за себе, но она што ни е најважно, ве очекуваме на 023076677. Со вас дискутираме на темата дали сте задоволни од работата на пратениците од вашата изборна единица и секако дали сте за нов закон за работа на пратениците. Добар ден. Здраво. Здраво. Црвена линија. Па вака, ќе кажам за кловнови. Значи, кловнови и дворски луди, тие се, значи, професии. Нема ништо омаловажувачки во зборот овчар, речеме селанец, дворска луда, тоа е се професија, значи, а ние имаме работа баш со тие професии што се внатре у парламент. Значи, затоа не е тоа навредливо, него тоа е унапредување, значи, покрај што се пратеници им правам и повисока кариера, ранг, на повисоко ниво, на пиедестал ги качувам, тие што ги пишуваат овдека како пратеници. Значи, за нив една огромна нула, устари една огромна минусна нула, не позитивна, минусна, негативна до даска. Тоа не се пратеници, тоа се све останато само не пратеници. Али изгледам и самиот збор пратеник ги го ставил у рангот на навредливи зборови, затоа што тој пратеник многу луѓе ги превел преку вода жедни. Значи сите оние што гласале за него се изиграни од него и гледате какви закончиња се носат кога е на нивна сметка 280 денарчиња. Мајката паметни момци, алал да име, знаат како да не возикаат, да не кажам некој друг помрсен збор. Значи, родени се за да народ преку вода жедни. Морам пак и културни изрази да користам за жал. Благодарам многу, секако не е за жал тоа што се вклучивте во црвена линија и во оваа дискусија. До сега можевме да слушнеме многу различни размислувања, но едно до сега заклучивме дека сепак е пожелно да бидат редовни на своите работни позиции. Добар ден. Добар ден. Секој добро и вам. Дали си вклучен во црвена линија? Вклучен сте во црвена линија. Сега вака, господјо, само се јавувам јас. Ова времето на трајне 90 секунди да го продолжите, че молам на 2 часа. Според вас, колку време треба да бидат присутни пратениците во собрание? Сигурно не 90 секунди. Пратениците немат доверба у граѓаните на Македонија. И че молам ова времето да го продолжите не за 90 секунди, за 2 сата. Добро, тоа забележавме. Еве дали сте задоволни од работата на пратениците од вашата изборна единица? Не сме задоволни, господјо, да ти кажам. Не сме задоволни само од градоначалникот на Калановци Митко Јанчев. Такви градоначалници нас не требат ка Митко Јанчев. А од пратениците ние не сме задоволни. Благодарам многу. Ке посетиме, автоматски се вклучува црвената линија без имиња, особено не ако се надвор од темата. Оно што е најважно дека твитерџиите коментира, ние издвоивме твит коментари, додека очекуваме некој да се вклучи во црвена линија и секако да ни одговори дали е задоволен од работата на пратениците од вашата изборна единица. А еве, Кваква топ што коментираш? 280 денари за 3 дена, 280 по 8, ете толку ќе плати, ама нема цел месец да оди на работа. Ке се тераат приватни бизнеси, а од народот земаат 60.000, ако не и повеќе. Ете тоа е таа нашата чудесна држава. А ова е тој наш гледач или гледачка. Добар ден. Ало, добар ден. Вие сте во црвена линија.
Прашањето ви е многу академско, дали сме задоволни. Па што сме задоволни, ја би ги веднаш да ги трампам со, да не кажам. Мислам, ова е брука, овој состав на парламентот е воопшто брука и бадија што ги земаа парите. Во иднина би требало, подхитно треба да се менја изборниот законник и законот за пратеници, затоа што ова ќе го гледаме нон-стоп. Истава начин на работа ќе го гледаме и понатака, од причини што ќе има реваншизам. И ова мора да се прекине веднаш. Значи, веднаш, моментално. Ова е срамота. Они немаат ни срам ни перде начина што ги заработуваат парите и ние мора граѓаните да притиснеме. Дали тоа ќе биде преку референдум и ќе бараме измена на тој закон, затоа што они сами нема да го сменат, како што нема да го сменат ни барањето дека надоместоците што ги земаат се многу високи, бидејќи они се како некака луѓерине, сложни луѓери во петок мрсат, за све се несложни, меѓутоа околу парите се единствени. И ова е со 280 денара е исто како она со 100 денара ако стиснат копче. Се сеќавате, едно време имаше така еден предлог како да се подобри работата, 100 денара од копче да стиснат за да донесат закони. Треба да се срамат уопште што се појавуваат и едните и другите во парламентот и се представуваат дека работат за граѓаните. Ако не ќе самите да донесат нов закон, треба подхитно на референдум нов закон за пратеници. Благодарам и вам за вклучувањето во црвена линија. Веднаш вклучуваме нов. Добар ден. Добар ден. Вие сте во црвена линија, повелете. Јас сум? Да, Јас повелете. сакам да кажам како може да доволно. Што е ова? Ја ако не одех на работа, се ми стерава работа. Значи, 3 дена. А овие не одат по цела недела. Дали некој отшил цел мандат 4 години, дали отшил 2 месеца. Луѓе тоа треба да се донесе нов закон, ако не оди на седница 3 дена. Ајде друг патеник. А не може тоа така, бе. Што е тоа? Што е тоа? Само измислува таму. Јас мислам, такова не тоа. Нели беше вчера, срамота? Нели беше тоа вчера? Ја гледах утакмицата на бугарска телевизија, нели беше тоа говор на образ? А дали има ли тај ова министерката за народни работи да ги осуди тие деца играче таму фудбал, играче војна. Срамота кod тој. Срамота од Бугарија. Срамота да виден се деси. Бидете поздравени. Бидете поздравени и вие, благодарам и вам, цениме тоа што еве го кажавте вашиот став во црвена линија. Во меѓувреме, додека очекуваме да вклучиме нов гледач и темата е за оние кои што можеби подоцна се вклучија. Дали сте задоволни, прашува црвена линија, од работата на пратениците од вашата изборна единица и дали сметате дека е потребен нов закон за работа на пратениците? Добар ден. Ало, добар ден. Добре ли дојдовте во црвена линија? Ало. Ве слушаме, во црвена линија сте, повелете. Ало. Добар ден. Добар ден, црвена линија. Црвена линија, гледам, стално ја гледам, ја пратам и никако да дојдам на разговор со вас. Еве, веќе сте со мене. Повелете. Потpuno ги почитувам некои гледачи, а некои што се јавуваат, некои без коментари, без некои не знам како да ги наречам, нека се гледа својата работа, а од пратениците што се од нашата изборна единица уопште не сме задоволни. Јас се јавувам од Неготино. Поздрав до оние кои што не гледаат од Неготино. Секој се гледа својата работа, секој се гледа својата работа за себе, а за другите не ги интересира никој. Тој од кавадарци што се јавува, стално го гледа, стално да ја прата. Имате уште 20 секунди. Сметате ли дека треба да се смени законот? Нов закон да се донесе за 20 секунди и 20 ги завршам. Не се во право некои што се јавуваат, а потpuno ги поддржувам некои што се во право и што зборуваат во браво. И во црвена линија и све најубаво, а пратениците не сме од нашата изборна единица воопшто не сме задоволни.
Благодарам. Секако од Црвена линија сме задоволни еве што успеавте и се вклучивте во оваа денешна дискусија. Секако следете ни понатаму, еве на пример да слушнете што ќе каже следниот гледач. Добар ден. Тука. Добар ден, Црвена линија. Намалете го тонот на ТВ приемникот, стишете го телевизорот, зборувајте преку слушалка. Ете, за тоа зборувам, се слушам јас како ехо, дикнувам. Стишете го телевизорот. Дали се слушаме, Црвена линија? Ало, Добар ден, Црвена линија. добар ден, Телма. Црвена линија. Така е, повелете. Уво е да се смени законот за пратениците, да си се подпише и да си иде да си гледа свој бизнис. Има они своји бизниси, па ова продавници, све живо. Ме ова така, а трчев кога да иде ова речива у парламент по селата, трче по градовите, ова ќе направиме онова и на крај ништа не правят. Ништо. И тоа е работата. Пријатно, чао. Пријатно, благодарам и вам. Секако продолжете да гледате Црвена линија. Одлично, имаме нов гледач. Добар ден. Се надевам дека се слушаме, Црвена линија. Добар ден. Ало. Ве слушаме, во Црвена линија сте. Ало. Вие сте во Црвена линија. Дали го стишавме телевизорот? Ало. Дали... Да, ало, вие сте во Црвена линија. Сакаме да кажеме во врска за темата. Ајде да слушнеме. Дали сме задоволни од работата на пратениците? Од работата на пратениците уопште не сме задоволни. Они нишат врата, клатат врата, взимат плата. Циркус во собрание, многу се заморени, сега ќе си 7 месец на одмор, си ги изнаслушаме циркуси, тоа е катастрофа. Уопште, подхитно нека си дадат оставка. Навреди, пцовки, вамо, тамо, уопште не заслужиле уопште. Уморни ќе одат 1 месец на одмор, ќе уживаат, ќе си се шетаат со авиони, вамо, тамо, народот страда, парно, храна скапа, хаос е државата. Уопште не сме задоволни. Тешко на народот и омладинот. Убав викенд, се најубаво и чувајте се. Чувајте се и вие, секако големо благодарам и вам што се вклучивте во Црвена линија. Останете на каналот на Телма и да дослушнеме што се уште ќе кажат нашите гледачи кои што ќе се вклучат. Добар ден. Добар ден, Црвена линија. Јас се надевам дека го почитувате најважното правило во Црвена линија, а тоа е кога ќе го завртите бројот 023076677, ќе го намалите веднаш тонот на ТВ приемникот, се повторува многу пати, но тоа е единственото нешто што е најважно за да зборуваме преку слушалка и веднаш да се слушнеме. Јас се надевам дека гледачот го направи тоа. Чувствувам дека имаме некого на Црвена линија. Добар ден. Добро, бидејќи се уште имаме молк од ова страна, јас ќе прочитам уште некои коментари кои што нормално се напишаа на профилот на телевизија Телма, објавата на Црвена линија. Јане Ванчевски прашува, има ли откази? Тоа се мисли кога пратениците не доаѓаат на работа, односно не ги следат седниците. А да видиме што ќе ни каже следниот гледач. Добар ден. Добар ден, господјо. Драго ми е, добро ве слушам, тоа е најважно, повелете. Добро ми дојдовте во рајот и во Обединета Македонија. Оваа влада дали има памет, македонците во својата држава, Господ што ни е дал, не поробујат. А за собранието и работата на пратениците? Ние не на Албанија туѓо. Нашето ќе ни го дадат, а сите тие ќе си одидат во нивната држава. Ако имаме свесен политичар во Македонија и во светов, секој во својата држава и среќно и честно да си живее народот.
Дали сте задоволни од работата на пратениците од вашата изборна единица? Не сум задоволен. Ја кога јуначки се држав за Македонија, Заев кажа со татка му бил на нивите, Без на имиња, ве молам. пантолови. Ете, се вклучи црвената линија. Тоа е златното правило, значи најнапред да не заборавам, она што е најважно да се држиме до темата, значи она што ве прашува црвена линија денес, дали сте задоволни од работата на пратениците од вашата изборна единица и секако дали ни е потребен нов закон за работа на пратениците. Звони телефонот на црвена линија, велам добар ден. Добар ден. Ало? Јас верувам дека се слушаме добро, Ало. вие сте во црвена линија. Во црвена линија сум. Да, во црвена линија, повелете. Добар ден. Добар ден. За темата да зборуваме. За темата да сакам да зборувам. Зборувајте, ве слушаме. Дали сме Секако. задоволни од пратениците што Од ние работата, гласаме да. по своите изборни единици? И дали сте задоволни? Видите, пратениците само идаа на изборни кои ќе се избори, за да се рекламира, да кажува, а седне, нигде ги нема. Особено овие од опозицијата. Беа по селата, кажуваа, бара гласови, добија гласоите, ево од тога ништо нема изменето, се е по старо, дури по недобро, да го речем. Бара нешто, не знаат што бара. Сами си продава и те си продава и јади, си продава и све. Дури чудно нешто. Јас не знам што не се ми да земи да се свести, што главниот војдел што му е да рече дека ние ќе направиме добро за граѓаните. Како ќе направат добро? Ако се сложат со позицијата, заеднички да работаат. После 4 години, кој ќе на власта, да продолжат тие понатаму. Не да вршат обструкции, како што кажува господину Мицковски, дека ако си бил против. Благодарам, 90 секунди, внимавајте на тајмерот. Веднаш ќе побарам да покажам и една порака која што ни стигне од Мирко Раџински на Facebook црвена линија. Заследете на таму веднаш. Вели не треба нов закон. Закон има. Како за работниците важи законот, така ќе важи и за пратениците. Продолжете и да коментирате, сега да слушнеме што ќе ни каже новиот гледач. Добар ден. Добар ден. Добро ве слушам, повелете. Поздрав до вас. Голем поздрав и до вас. И поздрав до гледачите во Македонија. Од пратениците, од работата нивна, од голем дел од пратениците, воопшто не сум задоволен од она што можам да пратам на медиуми, на некои седници што ги даваат, а од поготово од некои пратеници кои што првото работно место им е пратеник. Значи од клупа директно пошол во друга клупа во собрание. Значи не може и да бидат пратеници, да речеме, од онаа категорија на луѓе кои што се 60-70 години, али ова како детска градинка се понашат некои пратеници. Дали треба да има избор за нов закон за пратеници? Нормално дека треба да има. Во одредени институции, за да се влезе на работа и да се излезе, сек да има електронски картички. Тоа е некоја многу мала инвестиција. Истото треба да се направи барем и за пратениците. Тоа би било се? Добро. Тоа би било се. Значи, тие воопшто тамо не одат за да допринесат нешто за граѓаните. Значи, тие тамо одат, што ќе им кажат од партијата, сега ќе излезите, сега ќе влезите. Тие се понашат како едни првачиња или деца во градинка. Благодарам и вам за вклучувањето во црвена линија. А сега следува малку одмор со реклами.
По рекламите, драги мои, верувам малку одморени, добро информирани, ќе подсетам уште еднаш дека во Црвена линија денес зборувавме за тоа дали сте задоволни од работата на пратениците на вашата изборна единица, а секако сега е времето за соопштување на резултатите од нашата Инстаграм анкета. На прашањето дали ни е потребен нов закон за работа на пратеници, 80% одговорија со да, а 20% одговорија со не. Секако ќе ве подсетам, не заборавајте да не следите на социјалните мрежи, Facebook Црвена линија, Twitter Црвена линија и Instagram задолжително со цел да бидете дел од нашите анкетни прашања. Денес не е обична Црвена линија, пред се е јубилејна емисија, што значи денес уживавте во 200-та емисија. Токму поради тоа, јас сега ќе го спуштам капакот од лаптопот и сега ќе можете да видите како изгледа нашата Црвена линија торта, која што го одбележува 200-то издание на ова втора сезона. Големо благодарам пред се до Аромати чоколатерија. Ќе подсетам оние кои што редовно не следат, токму Аромати чоколатерија се оние кои што ја подготвија тортата за 100-та емисија, а за 200-та повторно изненадување. И драги мои, ова не е обично издание на Црвена линија, ова е последно од нашата сезона 2.0, тоа значи дека тука завршуваме со оваа сезона, малку ќе одборите од мене, но секако топло препорачувам никогаш да не го менувате каналот на телевизија Телма. Ве препуштам на одмор, поминете го времето најнапред во добро здравје, следете на социјалните мрежи, ќе не има таму и не заборавајте дека секако ќе бидеме повторно заедно и се разбере со нови теми. Останете во добро здравје и не заборавајте, Црвена линија секогаш е со вас. Дојдување.